Барам да си направам пауза и јас една. Прави си пауза. Значи, до процедурата да видиме сега саат пауза, како понатаму, тек ќе гледаме. Обавезно, ние дојдовме тука за да гласаме за паѓање на владата. Значи, и нашиот став е и останува да биде дека власта треба да оди во опозиција сега, па да гледаме како ќе одиме понатаму. Може да видиме како дел од нова некоја влада предводена од СДСМ? Договорена денеска? Ние сме опозиција и сѐ додека сме опозиција, битката ја водиме како опозиција. Ако во иднина би имала некоја понуда, тоа ќе си го гледаат сите партиските органи. Сега наша цел е до 12 часот да ја срушиме оваа власт. Оправдувате ли тоа што го направи? Никако, ја, значи, на албански го кажав, последна комуникација со него ми била пред 4 години кога сме се раздвоиле од БЕС. И знаев дека тој што еднаш те предава, ќе те предаде секој пат. Дали сѐ уште се надевате дека ќе обезбедите мнозинство? До 12 часот имаме надеж дека може да се направи било што. Ќе чекаме до тогаш сега, пошто рокот е до 12 часот, ќе чекаме до тогаш.